Со бугарски пасош до соодветна терапија. Најчесто ова е патот на дел од пациентите со ретки болести кои мора да го изодат за да дојдат до потребните лекови. Ако кај нас од диагностицирање до лекување се потребни околу година и половина, во Бугарија тој процес трае само 6 месеци, вели претседателката на Сдруженијето на пациенти со ретки болести Весна Алексовска. Во тој период пациентите со терапија се сноѓаат како знаат и умеат. Токму поради ова, околу десетина членови на нивното здружение биле приморани да извадат бугарски пасош. Значи, лековите се ужасно скапи. Лекот може да чини од 10.000 до 200.000 евра годишно. Кај некои 500.000 евра годишно. Да се продаде некој со се не може да го купи. Имаме, кога немаше лекови преку државата, луѓето бара азил и се одселува. Имаме пациенти во Шведска, Швајцарија, Австралија, Америка, секаде ги имаме. Сега, од кога има лекови, не им даваат азил, пошто викаат имате лекови во државата, најчесто се сноѓаат со вадење на бугарски пасош и одење во Бугарија на лечење, пошто во Бугарија од диагноза до лекување се чека 6 месеци само. 70% од ретките болести се појавуваат кај децата, а многу од пациентите се лишени од лекување бидејќи тие тешко се диагностицираат. До диагноза неопходни се многу бројни диагностички процедури кои пречесто се премногу скапи и се долготрајни. Исто така не постои доволно едуциран кадар кој би ги интерпретирал точно наодите кои сме ги направиле, односно не постои доволно едуциран кадар кој би го канализирал патот до диагнозата. Од Сдруженијето на пациенти со ретки болести алармираат дека се соочуваат со недостаток од терапија, доцнење на тендери и набавка на лекови. Бараат државата да им обезбеди децентрализирање во давањето на терапија, како за лицата со ретки, така и за пациентите со хронични заболувања. Денеска во Штип се одржа и последната активност од кампањата за одбележување на Светскиот ден, која има за цел да ја подигне свеста за ретките болести.